Ајде, бе, до која ќе го чекаме овој министров, нели рече точен на време? Ајде, еве го, еве го. Добар ден, господине министер. О, добар ден, добар ден. Како може, сте, дали прашање, сте, може? Е, да. Колку ве имаме, браво, како не може, ајде, повелете. Дали е вистина дека сте ја вработиле сопругата? Еј, опасен си, опасен, браво, браво. Министре, дали е вистина дека сте го вработиле и братот на сопругата? И озна све дозна и ти си опасен, браво, браво, добар си. Господине министре, дали е точно дека советници ви се деца на ваши партиски другари, што ме гледате вака? Па го гледам капучево, бе, новинарке, браво, значи прекрасно ви стои. Од кај си го купивте? Од Италија си го купив. Као саливено ти стои, озбилно. Фала да ви се враќа по ово, фала ви. Супер. Фала. Господине министер, дали е вистина дека сте вработили сестра ви? Абе, ајде, доста со тоа, дали е вистина ова, дали е вистина она, мислам на шо ви личам, јас на квизоман. Ајде, бе, луѓе, вала, бавете малце, мислам, празници, наваму, натаму, шо е работа? Зошто ставате маска? Што е со маскава, министре? Што е со маскава? Па што има сега моментално увевчени? Карневал, така ли е? Карневал. Ајде, пакувајте парталите и ве носам на мој рачун увевчени да се провеселиме малце. Може? Другари, па ајде идеме. И така сите сме карневал. Така. Одиме, а? Ајде, одиме, господине министре. Ајде, ајде.